Тесла започнува со производството на компактниот кросовер модел Ипсилон, кој дефинитивно ќе биде апсолутен хит. На тоа посочуваат бројни факти, меѓу кои и цената му е поставена на 39.000 долари. Прототипот на Тесла модел Ипсилон беше покажан пред една година, кога беше најавено дека ќе започне да се произведува кон крајот на 2020 година. Но, нетипично за Тесла, место да дојде до одложување, се случи спротивното. Овој доста интересен модел за пазарот стигна побргу до сериското производство. За сега не е јасно како Илон Маск успеа да ги забрза работите, но тоа и не е битно. Првите примероци веќе се симнаа од производствените ленти на фабриката во Фримонт, Калифорнија, а од идната година тој ќе започне да се произведува и во новата кинеска фабрика. Во план е негово производство и во фабриката во Берлин, која допрва треба да се изгради. Според официјалните податоци, модел Ипсилон, во зависност од верзијата, има автономија помеѓу 370 и 500 километри.